Но воедно си спомнавме и за нас. И затоа прегешната ни снаа, а сега кралица, наследничка на оваа држава воинствена, ја зедовме за жена. Со радост, ни баре поразена. Со едно око волно, друго солзено. Со веселба на погреб и тажаленки на свадба, за мерката да мери и сласт и болка еднакво. Не го исклучивме ни вашиот совет, што слободно се согласи со браков, за се благодарам. Сега, како што знаете, младиот Фортинбрас, младиот Фортинбрас, сметајќи ни ја лошо вредноста, ел дека со смртта на брат ни мил, државата ни е пред расцеп и безредие, сонејќи си за превласт, непрестано ни здодева со пораки, за да му ги отстапиме земјите изгубени од татко му во полза на брат ни смел, но според оној пат, за него толку. Сега за нас, за средбава, се работи за ова. Му пишавме на кралот норвешки, на стрико му на младиот Фортинбрас, кој не моќи ни в постела одвој дал чул што план му има внук му, во иднина да не собира војска од негови поданици. Затоа ве праќаме вас, драг Волтемонт, и вас, Корнелиј, да му го врачите на кралот стар овој писмен поздрав. Без друга лична власт да имате во договорите, вон од доменот на овие јасно кажани ставови. Па, побрзајте, за ревноста да ви се пофали. О, камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо. Да окопни, па да се претвори во роса. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. Боже. Боже! О, колку заморни, блантави, плитки и бескорисни изгледаат сите нешта на овој свет! Плуј врз него! Плуј! Неплевена градина е тој до семето обрасната од буријан бует густ. Зар дотаму да дојде? Мртов пред два месеци. Ни два дури, не, не два. Крал, толку одличен. Кој беше Аполон за овој сатир. Со љубов толку полн кон мајка ми, што ни ветер небесен не би пуштил да ѝ го груби лицето. О, небо и земја! Зар морам да се сеќам? Па таа беше страсната за него. И хранејќи се од него, нејзината глад вез ден растеше. Па сепак, не мина ни месец, а да не мислам на тоа. О, слабост. Ти се викаш жена. Ни еден месец. Ил пред дури да изветват и чевлите со кои го следеше татковото тело кон Ниоба, сета солзи. И таа, да, таа. Боже, па и звер без разум би жалел подолго. И таа се мажи за стрико ми. За брат на татко ми. На татко ми сличен колку што сум јас на Херкул. За еден месец! Пред солта од солзите најнечесни да престане да ѝ ги пече подоените очи, се омажи. Со таква лоша брзина и спретност да скокне во постела родоскверна. Не. Не. Тоа не може да испадне на добро. Но пукни срце. Јас морам да си го држам јазикот. Подлец, низок роб сум јас. Чудовишно зар не е што тој актер овде, во една драма, во еден сон од страст, се натера себе во фантазија до таа мера што ликот му пребледе. Му навреа солзи, му се смати видот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И сето тоа сал за ништо, зарем не? Да, за Хекуба. Но што му е нему Хекуба? И што е на Хекуба тој, па за неа да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст што јас го имам? Би ја натопил сцената со солзи, би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог, виновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би збудалил и би сразил сосем и уво и око, а јас? Малодушен и тап вокалот, тачма го замаен. Неосетлив за мојот долг. И не велам ни збор ни за кралот, не. Кој доби круна, кралица и живот скап, со дело проклето се плашам за. Кој ме вика подлец. Ме чука по глава, ми скубе брада и в лице ми ја дува, ме колка со лаги до гушење, кој го прави тоа? Храни Боже, треба се да поминам, бидејќи гукам како гула, па немам ни жолчка гнетот да си го згорчам. Та попрвин би ги изгоен сите стрвојади со мршава на роб. Ти, крвав, корав злосторник без совест. Ти блуден гад, родосквернен на одмазда! На какво магаре сум јас? Зар смелост е што јас, ко син на татко мил и углен, ко курва срце зборови да истурам и како роспија да колнам за ждребе? Плукам јас на тоа. Уф, растреси се ти мозок! Сум чул за кривците на претстава да седат и од самата уметност на сцената да се толку стресени во душа, што веднаш да ги откријат злоделата. Убиството и да нема јазик, ќе прозбори со орган почуден. Ќе им кажам веднаш на актерите пред чичко ми да играат нешто ко убиството на мојот татко. Ќе внимавам на неговиот поглед, ќе го пронижам до живец, па сал ако штрекне, ќе знам што да правам. Духот што го видов можеби е ѓавол, да, а тој има моќ да се преправа во образ допадлив. И можеби со мојата меланхолија и слабост, а тој ги демна токму тие души, ме мами тој, за да ме проколне. Ќе имам бар поцврсти причини од ова. Претставата ќе биде замка, за кралската совест да проголта манка. Добре дојдовте, мајстори. Добре дојде на сите. Драго ми е што те гледам добар. Добре дојдовте, добри пријатели. О, стар другар, лицето ти обраснало откако не сум те видел, зар доаѓаш и мене да ми пуштиш брада во Данска? Што? Мојата млада дама и госпоѓа. Жими Бога, вашето господство му се приближило на небото за една штикла откако ве видов последниот пат. Дај Боже гласот да не ви прсне како скршена жолтица што повеќе не врви. Господа, добре дојде на сите. Туку како француските соколари што летаат над сѐ живо, дајте веднаш да чуеме еден монолог. Ајде, изрецитирај ми нешто гурманско, дај ми некој страстен монолог. Еднаш те чув како нешто декламираш, но тоа не се играше. Или ако беше поставено, немаше повеќе од една претстава. Затоа се сеќавам пиесата, немаше баш милионска публика. Беше како кавијар за простата маса, но сепак, како што ја примив јас, а и другите, чиј суд го надминува мојот, тоа беше одлична претстава со добро распоредени сцени, напишано со исто толку мерка како и умешност. Се сеќавам, некој рече дека во стиховите немало многу мируди за да замирисаат повкусно, ниту блескави реплики што би можеле да го обвинат авторот за претерување. Туку тој делото го нарече чесно и чисто. Колку силно, толку и благо и многу подиректно од ошто вешто. А еден монолог посебно ми се допадна, расказот на Енеј пред Дидона. Особено таму некаде каде тој зборуваше за убиството на Приам. Ако ти уште во сеќавањето, почни со овој стих. Свирепиот пир ко хиркански ѕверан. Не беше така, но почнува со пир. Свирепиот пир, свирепиот пир, чие оружје кон целта негова прилегаше на ноќ. Во којнот злокобен кога се скри, го скашка тоа страшно црнило. Тој сега со потемни знаменија од глава до петици со црвило, со сиот измачкан од крвта што од мајки, татковци, синови и ќерки се засири истести на улиците. Попламен со тирански проклет сјај што го водат кон колежот на кралот. Со очи како ален камен пир, пеколниот го бара стариот и велик Приам. Сега продолжи ти. Да бидеш или не? Прашањето е сега. Дал поблагородно за духот е да издржиш пред праките и стрелите на бесната судбина, или оружје да кренеш против море неволји за во борба со нив да им ставиш крај? Да умреш? Да заспиеш и ништо повеќе. Спиејќи да кажеш: крај му ставив на срцеболот, на безбројот потреси од времето што ова тело ги наследило. Скончило е тоа што усрдно го пожелаш да умреш. Спиејќи да спиеш, можеби да сониш. Да, тука е сопката, зашто во тоа спиење по смртта, соништата што би можеле да дојдат, штом веќе сме го сметнале од себе смртниов метеж, мора да не сопнат. Ете го обзирот за кој што толку беди трпиме. Кој инаку би ги поднел подбивот и камшикот на времето? Злата од угнетувач, навредите од гордите, маките од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта, клоците што заслугата ги прима стрпливо од безвредни. Сам? Кога можеш мир да најдеш со гола кама? Кој би носел товар со брефтање и пот на тежок живот, да не не буни стравот од нештото по смртта? Таа земја неоткриена, од чие царство не се вратил уште ни еден патник, тоа нас не тера да спремно си ги носиме овие зла, а не да летаме по други нам непознати. И така, свесноста кукавици не прави сите нас. Родената боја на одлучност побледува од болни брчки мисли, а потфатот од устрем највисок за миг се спушта стрмно, губејќи висина, и паѓа во бездејствие. Но мир. Убавата Офелија. О, нимфо, во твоите молитви спомни ми ги ти сите гревови. Говорете ги зборовите, ве молам, како што ви ги изговорив и јас. Да ви се лизгаат низ јазик. А ако ги џвакате, како многумина од вашите колеги, тогаш подобро и тела со барабан да ги извикува моите стихови. И не сечете го воздухот како со пила вака, туку бидете во сѐ умерени. Зашто и во бурниот порој, а јас би рекол во вителот на вашата страст, треба да имате и да зрачите со мерка што ќе ѝ даде благослов. Ме навредува до срце кога гледам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста во крпи и партали, како им ги дупи тапанчињата на простаците од партерот, кои во повеќето случаи не се способни за ништо, освен за необјасними пантомими и врева. Би го дал таквиот под камшик што го потурчува Турчинот, што го надиродил Ирода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки, туку нека ве учи сопственото чувство за мерка. Прилагодете ги движењата со зборот, зборот со движењата со посебна претпазливост, да не ја пречекорите природната скромност. Зашто сѐ што е претерано е против смислата на играта, а нејзината цел на почетокот и сега била и е да држи токурече огледало спроти природата. На доблеста да ѝ го покаже сопствениот лик, на подбивот сопствената слика, а на поколенијата и човекот нивниот сопствен облик и отпечаток. Ако претерате во ова или потфрлите, макар што науките ќе ги натерате во смеа, упатените само ќе ги јадосате, а судот на макар еден од нив, со ваша дозвола, го претегнува оној на сета друга театарска маса. Има актери што сум ги гледал, а други ги фалеле и тоа високо, кои, да не се изразам богохулно, немале ни акцент на христијани, ниту пак држење на рисија, ни паганци или било кои други луѓе, а толку се перчеле и ревеле што мислев дека нив ги направил некој измеќер на природата. Па не ги доправил. Толку одвратно го имитирале тие сето она што е човечно. О, поправете се сосема. И тие што ви ги играат чутовите, нека не зборуваат повеќе од напишаното за нив, зашто меѓу нив има и такви што се смеат сами од себе, за да ги насмеат неколцината недоквакани гледачи. А во тоа време можеби се расправа некое битно прашање за целата драма. Тоа е криминално и покажува најжална амбиција кај шутот кој со неа се служи. Поидете и подгответе се. О, гаден ми е злочинот. До небеса тој смрди и носи клетва најдревна на братоубиство. ја сакам, јас не можам да се молам. Од желбата гревот мој е појак, па како човек кон двојно дело свртен се двоумам што да почнам прво. И не правам ни едно, ни друго. Што ако ракава проколната со крвта братска стана подебела од кога да е? Нема ли небото милосрдно толку дожд за да ја побели ко снег? Што ќе ти е милост, што не гледа во очи на злочинот? И нема ли молитвата моќ двојна да падни предскаже пред паѓање, а штом све паднати да даде прошка? Да кренам поглед, вината ми е помината, но о, со каква молитва да почнам? Прости ми за подло убиство. Не. Не. Не, тоа не оди, бидејќи јас сѐ уште го уживам сѐ она за кое убив. Круна. Кралица. И власт раскошна. Па зар може на човека да му се прости, а сѐ да задржи од својот злочин? Во расипаните текови на светот, злосторната ни рака со злато може да се искупи од правдата. А често гледаме и со пленот злосторен да се поткупи и самиот закон. Но така не е горе. Таму нема мрдање. Делото се гледа во права боја, а ние мораме да посведочиме пред лицето и образот на гревот наш. Па тогаш, што останува? Да пробам што може и што не може со кајање. Но што може кога не можам ни да се покајам? О, очај! О, гради црни ко смрт, о, душо сплеткана, се бориш да летнеш, уште повеќе се заплеткуваш. На помош, ангели! Та барем пробајте. Пробајте, тврдоглави колена и срце. Свиткајте ги жиците од челик. Смекнете се како титиви на бебе што туку родено. Сѐ може уште да се подобри. Сѐ. Двајца браќа, види му ја милоста на ова чело, со кадри набол, со веги како Јупитер, со око на закана и заповед, а става како гласникот Меркур, кацнат на врв што небото го целива, со склат и спој врз кој по еден печат удрил секој бог, давајќи му на светот залог свој за човекот. Ете што беше маж ти! А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен ко клас главносен, што братот свој го столчи. Зар немаш очи? Зар немаш очи? И не вели дека е од љубов, зашто на твоја возраст крвта веќе си го тлее, жарот го покорува и чека суд. А кој ли расудок би спаднал од ова на ова? Сетило ти имаш секако, или инаку не ќе можеш да сеќаваш. Но секако сетилото ти се фатило, зашто и лудоста не би згрешила, ни сетилото би станало роб, но сепак би задржало бар трошка од својот избор, за да се послужи со ваква разлика. Кој ѓавол сал те натера на ваква лажна среќа на слепец? Ни окото без осет, ни осетот без вид, ни глув, ни сакат, ни слеп, ни мирисот без сен, ни болниот без дел, едно сетило не би можел да поштупне баш толку. О, очи, срам, каде ви е пердето, о пекол бунтовен, што можеш бунт да кренеш во коските на госпоѓата за младоста во пламен. Дај доблеста нека биде како восок што се топи во огнот свој сопствен. Дај нека го снема срамот, штом жарта влече сѐ, па дури и мразот толку силно гори, а разумот го води страста. Но да живееш во потта смрдлива, во постела лојосана од блуд и сласт, под парење во коќина за свињи, со убиец и злосторник, со роб што не е ни дваесети дел од десетината на твојот сопруг бивш. Тој крал на порокот, кесеџија на кралството и власта што круната скапоцена ја украде од полица, ја здипли в џеб. Тој крал, партали од крпи. Зимата сега на нашиот чемер. Лето е сјајно од сонцето на Јорк. И облак муртав на дом што ни ездел, затонал в темни пазуви морски. Венци победни чела нам ни красат. А за спомен мечот изабен виси. Узбуни грозни, весели се средби. Маршеви напорни, радосни игри. Воинот смуртен разведрил лика и сега, место в бој да боди на коња и страв да влева во душмански срца, во ода и дамски бувнува вешто на звукот мамлив од раскошна флејта. Но јас, што скроен не сум за забави, ниту создаден заводник да бидам, роден алиб, без дарба љубовна пред гиздава, блудна нимфа, да се прчам, јас од става убава што сум лишен, од творецот дволичен, измамен, грд, толку гаден и неомилен што пците напад по мене лајат. Јас! Во времево мирнодомско благо, немам начин друг денот да ми мине, освен сенка на сонце да си следам и подбив да бијам со изгледот свој. Тогаш, штом за љубовник не ме бива, дни слаткозборни фино да си врвам, решив ништожник да станам, разора денешен, безделничав да мразам. Завера сковав, гласини пуштив, со луди пророштва, клевети с ништа. Брат ми Кларенс и кралот да ги набедам во смртна омраза еден против друг. А крал Едвард, ако праведен и искрен ко јас што сум вешт, подморен и злочест, веќе денес Кларенс ќе го затворат. За пророштвото по кое џа некој децата на Едвард ќе ги убие. Но отвлејте мисли, ене Кларенс иде. Друг коњ дајте ми! Рани лечете ми! Милост, Исусе, тивко сонувам. О, совест кукавна, колку ме мачиш! Светлото е сино, полноќ е црна. Ладни трпки по тело ми лазат. Од што се плашам? Од себе? Друг нема. Ричард. Го сака Ричард. Да, јас сум јас. Има ли убиец овде? Не? Да? Има. Јас. Бегај. Зар од себе? Знам зошто не се одмаздувам. Зар сам на себе? Не, се сакам. За било кое добро што сам на себе сум го направил. О, не. Поправо би рекол, се мразам за делата грозни што сум ги сторил. Подлец сум. Сепак, лажен не сум. Глупчо! Арно за себе збори! Глупчо! Не ласкај си. Совеста илјада јазици ми има. Секој јазик приказна кажува. Секоја приказна вели сум подлец! Кривоклетство. Кривоклетство најлошо. Убиство. Убиство најстрашно. Сите гревови сторени на ред на суд се дерат. Виновен е виновен! Очаен сум. Никој жив не ме сака. Ако умрам, никој жив не ќе ме жали. А и зошто? Штом и јас за себе во себе милост не наоѓам. Чинам душите на сите што ги убив. В шатор ми дојдоа со закана дека утре одомаздата врз главата на Ричард ќе падне.